Get ready. Here comes up and ready. They're tough and steady. Always up and ready. They sometimes have their little spats. Even fight like dogs and cats. But when they need each other, that's when they're up and ready. Нашите пријатели жолт и лутко овој пат навистина се во воздух и со секоја минута се се повисоко. И кога лутко успеа да го истегне јажето од балонот... Па, работите се влошија, но држи се жолтко, наскоро ќе уште полошо. Еве доаѓа еден джиновски кондор и само мисли како да им наштети на жолтко и лутко. Иш, и голема пиленце на оролот. Еј, лутко, гледај, малото пиленце побегна. О, сите си одат, направи нешто бргу и неку тешко мене. Упс, се чини дека прерано се израдува. Еве го доаѓа пак. О, не, а што тоа, жолтко? Ни дојде последниот час. Мислиш на оној кинг сајз мисир? Точно, лутко. А тој мисир, како да сака да направи дупка во балонот... Иш! Бегај, будалче! Бескорисно е. Ова суштество има само едно на умот. А тоа е да направи дупка на балонот. И тоа го стори, дупка голема да пропушти цел камион. И балонот, каде што лутко се уште виси на јажето, а жолтко седи во кошницата, полека се спушта на земјата. Пропаѓаат. Момците се упатуваат кон земјата, но долу нема земја. Долу е океанот и многу е страшен. Уште полошо, лутко не плива баш добро. Слично на она, како што кучињата пливаат. Еј, лутко, гледај, долу е еден остров. Остров? Ние не гледаме никаков остров. Е, чекаде. Точно, остров. Острове? А дупнатиот балон се упатува право кон него. Или, да кажеме, скоро право на него. Ја треба да се скока? Или ќе промашам? Секој си има време кога се им испаѓа лошо. Лутко, каде си? Лутко, каде си? Овде сум, жолтко. Лутко, си мислев дека не знаеш да пливаш? Кој плива? Мислам дека јавам да нешто. Еј, ајде малко се прошетаме. Мислам дека само лутко може да се расправи со океанот и да се послужи со желчево такси. Но кога момците почна да играат улогата на Робинзон Крусо, на овој напуштен остров нема да има забава, туку едно големо изненадување. Големо изненадување. Помош! Престани! Полиција! Видовте на што мислев? Помош! Убиство! Полиција! Не пропуштајте следната епизода «Опасни птици» од серијата «Жолтко и лутко».